Чарнобил или Битола. Ова зад мене е Рек Битола. Тој започнал со работа во 1980 година со ископот на првиот јаглен од наоѓалиштето во Суводол. Заедно со ТЕЦ Осломеј учествуваат во производството на 85% од електричната енергија во Република Македонија. Со оглед на тоа дека термоелектраните на јаглен се сметаат за приоритет во енергетскиот систем, неопходно е јавноста да има информации за нивното влијание врз здравјето. Согорувањето на јагленот ослободува штетни гасови, како што се сулфур диоксид, јаглероден моноксид, ураниум и ситни честички, кои предизвикуваат латентни бронхијални опструкции кај локалното население. Ова се градските гробишта во Битола. Тука почиваат нашите најблиски роднини и пријатели. За да не биде Битола вториот Чернобил, потребно е да се искористуваат алтернативните извори за енергија. Такви извори се биоенергија, соларна енергија и ветерна енергија.